Почитувани, како одговорна партија, посветено ги реализираме ветувањата од програмата кои го подобруваат животот на граѓаните. И покрај попречувањата од опозицијата, владата, предводена од СДСМ, го усвои предлог Законот за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на предпријатијата со доминантна собственост на државата, во јавноста како познат како Закон за стечајните работници, со кој се проширува опфатот со нови 1000 стечени работници, на кои им се решава статусот со месечен паричен надомест до моментот на нивното пензионирање. Досега, со овој закон, обештетени се 11.000 стечени работници на државно ниво, а околу 1.200 стечени работници од Куманово, кои добиваат месечен надомест од околу 8.200 денари до нивното пензионирање. Со новите измени, вкупниот број на опфатени стечени работници ќе биде 12.000. Преку оваа мерка исправаме долгогодишна неправда која им е нанесена на нашите сограѓани, кои не по своја вина останале без работа и без месечни примања. Заложбите на СДСМ за решавање на децениските проблеми и обезбедување фер и праведно општество се реализираат. Се грижиме за граѓаните, низ конкретни мерки градиме фер и праведно општество. Даваме шанса на сите. Преку активни политики обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните и достоинствени услови за живот за сите. Одиме на прав пат.